Благодарам, почитувана јавност. Внимателно исконцепиран говор, се согласувам со сено, пропуштивте една фундаментална вредност, едно фундаментално право. Правото на здравствена заштита, што според Уставот го уживаат сите граѓани на Република Македонија. Можеме да видиме дека граѓаните на Република Македонија се дискриминирани без разлика на национална, етничка и верска припадност по однос на ова право. Немаме обезбедено ниту една вакцина и можеме да видиме дека колона на наши граѓани одат во соседната држава да се вакцинираат. Се погласни се критиките дека функционери на власта, искористувајќи својата моќ и својата положба, биле во Србија или во тука, се имаат вакцинирано во однос на оние граѓани кои што заради својата положба не може да дојдат до ова фундаментално загарантирано право по Устав. Понатаму, по Уставот сите сме исти. Дали е ист овчарот кој што вчера го загуби животот, која што мајка 12 часа го греела неговото тело и не можела помош да стигне до него, заради тоа што сите викале дека се ненадлежни, не може за него да има хеликоптер како граѓани на Република Македонија, а може да има хеликоптер за оние од власта, за да се возат, заради тоа што тоа било поевтино од нивните на возила. Понатаму, не е коректно и нема ист аршин кон сите оние функционери кои што во предистрага, не почитувајќи презумцијата на невиност, се растргнуваат по медиумите. Не може оние кои што се политички функционери на опозицијата да им упаѓа полиција рано изутрина во домовите и пред нивните деца да ги влече во суд, а оние функционери кои што докажано ќе сгрешат од власта не баре со бомбонјера да ги чекаат во судот да се пријават за да ги приложат документите таму. Не може новинарите кои што се од опозицијата, ќе ги спомнам нивните имиња, Александар Митовски и Лјупчо Златев, по извештај кажано и департментот, да се гонети само заради тоа што се, би кажал, спротивно на оние политики кои што ги продуцира власт, односно се критички кон оваа власт, а Бранко Тричковски, кој што секој втор ден посакува смрт на некому, да не е допрен. Така нема еднакви права на сите граѓани. Мораме ние да научиме дека во оваа држава правото треба да владее еднакво за сите. Не баре дали е некој овчар од Кратовско село или премиер на оваа влада. Се до тогаш елитата ќе ужива права, а народот ќе биде обесправен. Благодарам.